Македонија и Бугарија ги губат младите лекари. Сѐ почесто леб од професијата тие бараат во странство. Според податоци на Здружението на приватни лекари на Македонија, за само две години од државата си заминале над 300 лекари. Со истиот проблем се соочуваат и болниците во соседна Бугарија. По наша статистика в България само 5% от лекарите в България. Според статистиката во Бугарија, само 5% од лекарите во нашата земја се до 30-годишна возраст. Во нашиот регион работат 835 лекари, од кои дури 250 се пензионери. Направете математика колку лекари се млади. Правете сметка колку малку са младите лекари. Ваквата состојба е алармантна, па Здружението на лекари од Благоевградската област заедно со Центарот за развој на Источниот плански регион спроведуваат проект во кој, меѓу другото, се одржуваат и обуки за сегашните и идни лекари. Денес се актуелни повеќе теми. Тоа се теми од областа на уво, нос и грло, кардиологија, гинекологија, како и општо за развојот на здравството и здравствените стандарди. Главна цел на оваа работилница дводневна е фактички да се запознаат, да се разменат искуства од овие области на лекарите од едната и од другата страна на границата. Освен ова, во склоп на проектот вреден речиси 120.000 евра, се набавени и апарати за болниците во Штип и Благоевград. Таму е набавен апарат за онколошкото одделение, а во Штип за одделението за уво, нос и грло. Апаратот ќе се користи на одделението уво, нос и грло за дијагностика. Ова е прв проект и е завршен, затоа што веќе апаратите се пристигнати во нашата болница. До крајот на годинава Клиничката болница Штип преку проект од Јапонската амбасада треба да добие и две болнички возила.